Благодарам, претседателе. Одлична констатација, одлична забелешка од колешката. Навистина на Комисијата за европски прашања не добиваме можност да се јавиме со процедурална забелешка. Вие се повикувате на членот 88 од деловникот и го толкувате своеглаво, еднострано. Во самиот член е напишано дека право на процедурално има само координаторот и тоа правото на процедурално му го дава претседателот на собранието. Ако веќе барате процедурално да има само координаторот, во тој случај вие треба да сте претседател на собранието, а вие не сте, почитуваниот господин Талат Џафери, вие сте претседател на Комисијата за европски прашања и поради тоа не можете аналогијата да ја правите на тој начин. Меѓутоа, ако веќе така сте одлучиле, зборувавме дека треба да ја следите праксата на останатите комисии, на сите други комисии на работата на работни тела, право на процедурални забелешки имаат сите членови на комисијата. Меѓутоа, ако така сте одлучиле, ве повикувам што побрзо да ја промените таа пракса, затоа што на тој начин само ја замолчувате опозицијата и сам гледате дека е неуспешно и барам во записниците од претходните седници да биде внесено точно кои луѓе бараа процедурални и вашето објаснување зошто не добиваат процедурално да биде внесено во записниците. Во друг случај ќе констатирам дека записниците се неправилно изработени и не ја отсликуваат вистинската работа на комисиите. Односно, да бидеме сите членови кои што сме побарале процедурална забелешка, со моментот кога сме ја побарале процедуралната забелешка, да биде наведено во самиот записник и вашата причина зошто не сме добиле процедурална забелешка. Доколку оваа Комисија за европски прашања усвои записник кој што е поразличен, ќе ги бараме и видео записите од самите седници и ќе се утврди дека комисијата не само што не дозволува процедурални забелешки на членовите, не само што ги замолчува, туку и усвојува записници кои што не се веродостојни на фактичката ситуација, односно на она што се случувало. Затоа два повика: што побрзо да ја исправите грешката со недавање на право за процедурална забелешка, затоа што процедуралната забелешка е чувар на процедурите во рамките на комисијата. И втората забелешка е во записниците кои што ги усвојувате да биде внесено кои членови барале процедурална забелешка, во кој момент од седницата и вашето објаснување, за да имаме записници кои што одговараат навистина на она што се случувало на комисиите. Ви благодарам.